Огнената стихија над Битола, која за неполни два дена проголта над 120 хектари разновидна шумска вегетација и градот го наполни со густ чад, од рано утрово ставена е под контрола, а обиколницата од Битола кон Ресен повторно е пуштена за сообраќај. За сега состојбата е добра, нема проширување на огнот, а нема ни индикации за такво нешто, иако тоа е многу тешко да се предвиди, бидејќи состојбата најмногу зависи од временските прилики, а кои за жал ни малку не ни се наклонети. Скриените, а се уште активни жаришта, секако дека ги има, ама тие будно се чуваат од стационираните дежурни екипи, од професионални пожарникари, доброволни друштва, јавни предпријатија, бидејќи најслаби од ветар во комбинација со екстремно високите температури, лесно можат пак да го разгорат огнот. Но се надеваме дека тоа нема да се случи. Ни рече командирот на територијалната противпожарна единица од Битола, Горан Димковски. И градоначалникот на Битола, Тони Конјановски, кој во изминативе два дена и самиот постојано беше на терен, ни потврди дека денеска ситуацијата е смирена и очекува дека така и ќе остане. Направен е широк обрач околу опожареното подрачје за жариштата кои се внатре да не можат да добијат сила и пак да направат проблем како што ни се случи и вчера попладнето, кога веќе локализираниот оган ни префрли на другата страна од планината. Се боревме цела ноќ, ама успеавме. Но морам да кажам дека без државната воздушна поддршка од 6 летала кои ни беа пуштени во два наврати, само со нашата интервенција од земја се сомневам дека ќе успеевме. Огромна благодарност до сите институции, но и граѓани кои во ниту еден момент не оставија сами да се бориме со пеколната стихија, ни изјави градоначалникот на Битола, Тони Конјановски. Инаку, првичните претпоставки се дека пожарот кој избувна завчера нешто пред 17 часот на ридот над Битола од тунелот кон бензинската Лукоил и се прошири високо во планината кон местноста викана Белкамен, најверојатно бил предизвикано човечки фактор, односно отпалење на дива депонија во околината на населбата Баир, што не е прв пат. Дури и доцна синоќа, на овој потек се појави уште еден посилен пожар, кој според пишувањата на загрижените граѓани на социјалните мрежи, малку не достигало да зафати и некои од куќите.